Ке се надврземе на ова кое што го погледнавме се во склоп на кампањата или кампањите кои што постојат од страна на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, особено велиме во пролетно-летниот период акцентот го ставаме на оние кои што се меѓу другото најфреквентни, а тоа се велосипедистите, оние кои што правуваат со електричните тротинети, мотоциклистите и се разбира секогаш кога зборуваме за управување со автомобилите или учесниците во сообраќајот и пешаците, тука ќе ги споменеме, сите ние заедно треба да бидеме одговорни за нашето учество во сообраќајот, при тоа да се почитуваат сите сообраќајни знаци, правила кои што постојат, а истовремено да се почитуваме и меѓусебно со помалку нервози, повеќе трпение и веројатно со поголема сообраќајна култура. И за сообраќајната култура сме зборувале и некако веројатно уште доста ќе зборуваме во иднина, се со цел да се подигне тоа ниво на свест, но и да се спасат животи. Следува или се наоѓаме веќе во период на матурските прослави, младите ни се најголемото богатство и оние на кои што треба малку повеќе или погласно да им се зборува како и на кој начин треба да се однесуваат или во автомобилот, со возењето, но и кога треба да го остават автомобилот дома. И не само младите, тука се и родителите кои се подеднакво одговорни за тоа. Само еден краток вовед, ако беше краток, не знам, но подетално во продолжение несумнено ќе добиеме од Дејан Андоновиќ, точно од РСБСП. Дејан, добро утро, добре ни дојде, со тебе секогаш зборуваме на овие теми, поединецка ќе го испратиме истиот. Добро утро до вас и вашите гледачи. Воведот беше одличен. Со воведот речиси се кажа. Ја можам само да појаснам и да потенцирам што и како, но ова за велосипедистите, електричните тротинети, ние сега сме во кампања. Го гледаме времето како се зголемува, нели, бројот на фреквенцијата на учесници во сообраќајот, велосипедисти, електрични тротинети особено, но и пешаци. И тука некако ќе оповржам со сообраќајната култура. Се разбира, тоа не значи дека сообраќајната култура не се однесува и на возилата, на автомобилите, па дури и на овие јавен превози и овие професионални возачи, но ми се чини дека електричните тротинети, велосипедистите и пешаците можеби најмногу се гледа колкава е сообраќајната култура. Е сега велат, Ивана, знаеш, сообраќајната култура, како сте културни како народ, како сте културни како поединец, таква ќе имате култура во сообраќајот. Ние, нашата сообраќајна култура е на едно ниво кое е повеќето граѓани на нашата држава велат дека сообраќајната култура е на незадоволително ниво, ќе бидам културен да кажам, и дека етиката е на незадоволително ниво, но никој од нас нема да каже дека е до нас, туку е до овие другите. И секогаш велат возачите дека им се криви пешаците, виновни пешаците, а пешаците, значи кога сте возач велите виновни се пешаците, а кога сте пешак велите винаги возачите се виновни. Да. Така да тоа е една сообраќајна култура, треба да подигнеме јавната свест. Ние вчера беше ден на сообраќајната култура, светски ден, каде што се обидуваме да ги потсетиме граѓаните, а и преку медиумите гледачите, за нашата сообраќајна култура. Да тргнеме сами од себе, никој од нас не е толку многу културен за да може да држи лекции за тоа дека јас сум културен, ти не си, туку сите треба да ја најдеме во себе сообраќајната некултура, да ја сузбиеме и на терен да покажеме дека со сообраќајна култура, со почитување на правила и прописи и пропишана сообраќајна сигнализација можеме да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот. Да. И точно е тоа дека кога во зависност со која улога се наоѓаме или што правиме во моментот, дали сме пешак, дали возиме автомобил, дали возиме велосипед или електричен тротинет, секогаш гледаме дека, односно не го гледаме тоа што можеби ние го прекршуваме, туку тој другите се виновни. Од другата страна, класика. да. И се додека не погледнеме каде сме ние секој индивидуално виновни или каде можеби ги правиме прекршуците, веројатно ќе се соочуваме со ова исто сценарио со кое се соочуваме. И сега затоа тука постојат овие кампањи кои верувам дека ако не кај сите допираат кај многумина и ако не се, барем нешто од тоа ќе ни остане запаметено, па кога ќе се најдеме во одредена ситуација, ќе се присетиме и ќе речеме да, ова е моја одговорност и тоа треба да го направам. Значи ќе ни проработи свеста. Па тоа е свест. Тоа е целта, така, на самата целта на кампањата и ние од година во година многу зборуваме. Имаме многу зборување, имаме бавен напредок, но имаме напредок. Јас сум среќен искрено и како поединец и како представник на институцијата во чија улога сум сега, да констатирам дека има зголемување или подобрување на некаква сообраќајна култура, но се разбира, таа е премногу споро оди, а тоа е пред се покажано бидејќи знаете се зголемува бројот на учесниците во сообраќајот, доаѓаат многу млади учесници кои тек допрва треба да ги учиме
да им посочиме и да ги подсетиме. Имаме повозрастна популација на граѓани кои, нели, поради многу работи сметаат дека они се нон-стоп во право, но тоа во собраќајот не поминува, знаете. Морате да ги почитувате правилата и прописите. И собраќајната култура, јас секогаш ја кажувам, особено кај пешаците, ќе потсетам, сите ние први сме пешаци, а потоа се друго, нели? Да. И сега што е собраќајна култура? Од прилика тоа пластично би го рекол, ако сте на пешачки премин во раните утрински часови, треба да преминете улица. Вие имате предност, нели? Пешачки премин. Но ако гледате река на возила, 30-40 возила кои оди полека, па пропуштете ги нека поминат, па поминете вие. Зошто? Тоа е собраќајна култура. Вие де факто имате предност, но од друга страна бидете културни, пуштете ги да поминат, бидејќи не може ради вашето величанство пешак да чекате, да ве чекаат 90 луѓе во возилата. Ме разбирате, тоа е едно трпеливост, едно коректен однос во собраќај, едно непишано правило, но се вика етика. А собраќајната култура е токму тоа, или да не свирите, или да не се расправате, да не дигате врева и сето тоа е еден вид на собраќајна култура. Мораме да бидеме трпеливи, бидејќи во собраќајот освен концентрацијата, гледањето и одморот, треба и да сте трпеливи, бидејќи нетрпеливоста полно пати може да предизвика некаква погрешен потек и да доведе до некакви последици. Да, реакција која што понатаму може нели скапа како да и се во животот, впрочем. Така е, да. И тука ја бе споминала и го споминал и оној себичен начин однесување, поточно ако јас сега брзам некаде, тоа ми дава за право, еве на пример ако сум на мотор или ако сум мотоциклист, да си возам по велосипедска, по било која насока, не почитувајќи ги тука велосипедистите кои што управуваат кои што се движат на тоа е онаа кампања која зборувавме во ова студио, тоа е онаа ситуација или со велосипедите. Тој може да вози тука, но дали вие треба да одите сега цик-цак меѓу пешаците, зашто вие имате право да возите. Собраќајната култура е тоа, или кога преминуваат улица со едношка вози како нели мотоциклот или велосипедот, па од едношка доаѓа до пешачки премин, па врти преку пешачки премин, тогаш е пешак. Тука се случуваат тие работи. Да, он по закон или по правило може да помине, ама бидете, вие морате да учествувате во собраќајот поради многу работи, да ги гледате условите на патот. Ако вие на автопат имате гравирано 130, а условите ви се со магла или со некоја оштетена патна инфраструктура, ќе возите 130? Не, ќе возите ќе се прилагодите на условите на патот. Или преминувањето на пешачки премин, каде што се знае за велосипедите и особено тротинетите, дека на црвена лента е за нив. Не може пешакот да иде по тоа, или овој да оди во диагонала, каде што може да повреди токму пешак на пешачки премин. Затоа велам, тоа е собраќајна култура. Не мора некој да ве види вас сега за да ве казни или да дојдете до расправија и не дај Боже нешто друго. Туку треба малку, нели, кога преминуваат пешаците улица, треба да одат право, не да одат во диагонала. Кога велосипед преминува улица, ако има црвена лента, нека оди по неа. Ако нема црвена лента, ќе се симне од велосипедот или од тротинетот и ќе премине како пешак. Тоа се тие финеси, ситници, кои никој од нас нема да го каже да сгрешив, туку ќе каже каде одиш. Ме разбирате? Тие финеси предизвикуваат собраќајна култура, која пак предизвикува нервоза, агресија, неконцентрираност, па дури некакви несакани последици. Да, и имаме различни нивоа на собраќајна култура, кога зборуваме и за ниво на град Скопје, во различни делови од Скопје, различен начин однесување. Не е тоа нека голема разлика, но сепак разлика има. Како велиме, искусен возач треба да го помине тој дел после Битпазар кон Јаја Паша чаери натаму, заради тоа што тука не важи ни едно правило во однос на пешачки премин, во однос на тоа како се поминува, заради тоа што се скока од бетонските ѕидови и се возат тротинети буквално било каде. Значи, дали има автомобил, нема, дали ќе му го пресечеш патот или не, тоа не е важно. Зборувам ако живееме сите во истина средина и во еден град во кој што нели се зборува и се уште се работи за тоа да се подигне тоа ниво и некако да се воспостават правила, па ако не може на друг начин со санкции, некако во различни делови има различен напредок, некаде нема. Во зависност од нивото на свеста и автоматски на културата на самите учесници во сообраќај. Некаде живеат, некаде има поголема концентрација на
помала култура, некаде има поголема. Кој јас не би ги делал така, ја би ги делал некако група. Нема една населба или еден дел или еден град или една категорија на учесници во собраќај која е целосно несовесна, некултурна и неодговорна. Нели да кажеме, пешаците се неодговорни, велосипедистите се одговорни. Не, секаде има неодговорни и одговорни поединци. За жал, како велат на старата, тоа што може еден негативец да сгреши, десетина паметни не може да го исправат. Да. Тоа е прилика тоа. Но генерално, знаете што е нивото на свеста? Нивото на свеста е да не ве види некој. Еве, јас го кажувам со години, нели, ги правиме овие кампањи, вие као новинар сте работеле со мене, сме го разговарале тоа од аспект на движењето низ град. Велевме 50 км на час е дозволена брзина. Порано било 60. Македонија ги презема европските регулативи, каде што во сите европски градови 50 км на час, некаде и 30 движењето. Ние тоа го зборувавме и велевме. Не мора некој да ве види да ве казни. Возете 50 км на час, независно дали е празна улицата и дали имате услови за побрзо или не. Со воведувањето на Safe City или со безбеден град, луѓето почнаа да возат 50 км на час. И сега јас поставувам секогаш прашање, зошто мора под некаква закана да бидете? Подигнете свеста, собраќајната култура и кажете да, нема полиција, нема безбеден град, не ме гледа никој, но јас ќе возам 50 км на час низ улицата, бидејќи тоа е за мојата безбедност. Тие што така размислуваат, веројатно возат 50 и каде што нема камери на безбеден град. Токму тоа, значи на Могумина го спомнавме безбеден град, иако не беше твоето прашање, како пример за тоа тие како може да се навикнеме. Можеме да се навикнеме, да бидеме, да ни се подигне свеста. Значи, ние возиме 50 км на час. Мене не ми е гале дали ќе ме види некој. Јас знам дека толку треба, толку може, некој тоа го размислил, има и зошто е 50, некаде и 30. Јас го кажувам и примерот со Хелсинки, да те подсетам како новинарка, дека зборувавме, беше главна вест во Македонија по медиумите, дека во Хелсинки немало ни една сообраќајна незгода цела година. Но никој од нас новинарите не напиша зошто е тоа така. Една од главните причини е што во Хелсинки се вози 30 км на час. Сега има зошто, но ние ја гледаме едната страна, другата не. Така е. И некако да, ако не си признававме до сега дека сме возеле побрзо од дозволеното и имаше простор тоа да се прави така, поточно така да се поминува. Сега и слушнавме кога веќе сме кај безбеден град ќе го додадеме уште ова. Да. Нели податоците велат дека се намалува бројот на приговори, што значи дека кога ќе ти приложат дека си го прекршил правилото, поточно си ја зголемил брзината онаму каде што не треба, тогаш нема избор. Тоа е тоа, казната или санкцијата ќе се плати, но не е решение. Тоа не е решение, решението треба да е повторно видиме. Не е решение како што е за алкохолот, како што е и за недозволена брзина, кај што нема камери, не може секаде да има камери, не може секаде да има полиција. Че ние треба да подигнеме нашата јавна свест и сообраќајната култура која доаѓа од дома. Ова воедно имаме сите одговорности како возрастни, нашите деца да им објасниме, да ги подготвиме. Институциите ќе ги работат своите работи. Ние како Совет ќе правиме стратегии, ќе апелираме, ќе работиме на теренот. Ние веќе имаме теренски активности околу многу работи, но мора тоа да дојде и дома. Еве конкретно во контекст на тоа си овие матурскиве кампањи што имаме. Значи ние одевме по средните училишта, каде што непосредно тет-а-тет со учениците, матуранти, разговараме за тоа на некој начин да им посочиме зашто не треба да го земат возилот, автомобилот таа вечер да одат на матурска прослава, туку да си одат некој друг да ги однесе и или да користат јавен превоз или било што. Но за да го земе возилото или автомобилот, треба некој да му го даде, тие се млади деца. Значи, тоа е до некаде и до дома, и до родителите, и до сите оние кои треба да играат улога во воспитувањето и посочувањето на младите кои утре во иднина ќе видат они кои ќе ги учат своите деца.
Да, за матурската прослава зборуваме ете во овој дел, иако рековме поводот е да, она кое што е актуелно и кампањите, меѓу другото едно од нив посветена на матурантите, но и се друго што не засега се однесува на собраќето. И што е секојдневно. И што е секојдневно. И сега кога се случува таква комуникација со младите и кога зборуваме за нешто што можеби кај овие генерации нови е за пофалба, е тоа заради тоа што тие се малку поинформирани за тоа што се случува, имаат можност да бидат поинформирани, па потоа можеби дел од нив и од страв кога излегуваат или за матурските прослави и така од сообраќајна полиција, поточно од да не ги случајно застане полицајаци при тоа бидат казнети, но од друга страна и од одговорноста која што ја имаат за себе, но и тоа кој им го зборуваат од дома. И сега не можеме си да ги ставиме во ист кош, но сметам дека имам чувство дека некако младите се малку поосвестени барем оние кои што допрва би требало. Тука голема улога играат и медиумите, бидејќи преку медиумите ние имаме да кажеме една интензивна кампања. Ние ни целата година имаме, во зависност од календарот на активности, кампањи. Сега се матурантите, велосипедите, електрични тротинети, ќе дојде летна кампања за па ќе дојде за училиште, па мобилни телефони и нивна употреба и сега да не набројувам. Медиумите многу помагаат да ги информираме младите. Се разбира и мојата генерација, и вашата генерација, и сите генерации, претходно уште како деца, ке те подсетам, ни доаѓале, не учеле во градинка, во забавиште, во училиште, правила, закон, знаци, кој има предност, кој нема предност и сето тоа. Таа е една сообраќајна едукација која ќе ви ја дадат. Ќе ви ја дадат државата, институциите, надлежните. Сообраќајната култура, која можеби е и тема главна, и од каде што свет трга, е нешто што се добива од дома. Се добива од дома, но и самите треба да сватиме дека не е во ред некој да ти свири. Или да свирите затоа што некој не тргнал веднаш, туку ете може има некаков проблем. Не мора веднаш да свири или гледал на мобилен, што исто така не е во ред, но не треба сега да дојде до војна ради тоа. Или сообраќајна некултура е возилото да се остави автомобилот на кривина или некаде каде што пречи, каде што не треба. Под образложение, добро бе 15 минути. Да бе твоите 15 минути направиле ред и се загрозува безбедноста во сообраќајот кога некој сака да претекне или нешто. Сообраќајната култура ми се чини круцијална, као што и културата круцијална за нашето општествено живење. Мораме да подигнеме јавната свест. Мораме, повторно ќе кажам, сите ние се согласуваме дека е сообраќајната култура на ниско ниво, но никој не вели јас сум, туку вели они. Кога ќе го надминеме тоа во нас, ми се чини дека ќе бидеме посамокритични во сообраќајот и ќе бидеме многу поодговорни. Се разбира, не е дека нема неодговорни, но ќе се намали бројот на неодговорните. Добро спомена на почетокот, многу зборување, веројатно тоа е она кое што останува, да се зборува, да се праќаат пораки, да се организираат и реализираат кампањи кои што ќе дадат некаков резултат или ќе вродат со плод, често сакаме да кажеме. Ако се навратиме малку наназад, од голем број кампањи досега организирани, и претпоставувам некои резултати кои што би треба да пристигнат за самиот ефект на овие кампањи. Кои се податоците, има ли ефект? Ака, статистиката вели дека имаме намалување на број на сообраќајни незгоди, односно жртви. Се разбира, секој еден живот е голема трагедија. Колку и да се намали бројот на жртвите, еден ако е загинат, за неговото семејство и за неговата околина, ништо не значи што е намален бројот на жртвите кога некој ваш близок, не дај Боже, дошол до таква состојба или таква последица. Нула жртви во сообраќајот е она што го посакуваме сите. За да дојдеме до тоа, треба да се почитуваат и правилата, и прописите, и пропишаната сообраќајна сигнализација, да се вози одморен, да се вози концентриран, да се гледат препораките, да подигнеме свеста, јавната свест, сообраќајната култура, да имаме малку етичност во сообраќајот и повторно ќе кажам, главната работа во сообраќајот меѓу останатото е гледај и биди виден. Значи, ако сакаш да бидеш виден и да си гледан, немој да си на мобилен телефон или она фама со слушалките, ќе те подсетам, ќе се казнувало ако се преминувала улица со ова. Не се работи дали некој ќе ве казни. Сега влегувам во еден друг разговор, но како пример. Кога преминувате улица, треба да сте концентрирани, ги слушате звуците. Ние сме сведоци на велосипедисти, луѓе кои возат тротинети, кои имаат слушалки, кои имаат наочари, кои не носат кацига. Сето она што не треба. Не се работи дали вас полицаец ќе ве казни.
дали вие ќе бидете евидентирани на безбеден град. Се работи за вашата безбедност. Вие не слушате, вие не гледате. Значи мора да сте концентрирани во сообраќајот. Сега доаѓаат нели веќе летните месеци каде што ќе се зголеми уште повеќе фреквенцијата. Луѓето возат надвор, возат на подалечни дестинации. Треба да сте одморни. Температури тука тоа влијае. Високи температури ќе имаме кампања, веројатно ќе не викнете да презентираме. Но генерално мораме да ги почитуваме правилата, прописите. Не можеме да кажеме ете улиците вакви и онакви. Во ред, сообраќајната инфраструктура не може да се шири со иста брзина колку што се шират бројот на превозни средства и нови возачи. Прилагодите се на условите на патот. Некогаш патот е идеален, некогаш патот е за никаде, но вие треба да поминете. Прилагодете се, возете поспоро, гледајте, бидете концентрирани, бидете културни. Па што ако пропуштите некој кој нема право? Ете, поминал, не ќе се удрите со него, затоа што вие имате право, он не. Да. И тоа се тие работи и финеси кои можеме да утре ги зборуваме. Така е, да, и ние зборуваме и да тоа веројатно ќе продолжиме да го правиме, ако ништо друго, барем како видиме до оние до кои што треба да стигне одредена порака ќе стигне и можеби споро или со бавен чекор, но сепак ќе постигнеме никаков резултат и напредок во на кое што е заедничка цел првенствено како општество. Ма на сите нас како поединци, да, ние сме сите како учесници во сообраќај. Да. Учесници во сообраќај нема по религиозна, родова, партиска или не знам каква делење. Сите сме ние учесници во сообраќајот и ова не е убаво што ќе го кажам. Потенцијални жртви во сообраќајот доколку сме ние неодговорни или некој околу нас е неодговорен поединец. И тоа е факт. Затоа мора да по-сериозно го гледаме сообраќајот и овие работи кои ги зборуваме да ги подсетуваме луѓето кога за миг ќе заборават. Брзото живење денеска не води да работиме све рутински. Ти седнуваш во автомобил и не размислуваш дека возиш, туку размислуваш што ќе биде кога ќе дојдеш на работа, да те праша некој. Утринава кога си возела нешто, дали се сеќаш, ќе кажеш, па не, дојдов. Иако имало гужва, иако имало... Значи, мораме да бидеме поконцентрирани, бидејќи тие 10 на 15 пола час колку кој каде живее, каде работи, се многу важни. Многу важни и за вас и за тие околу вас кои во тој момент се нашле во сообраќај. Да. И сето ова многу познато, но веројатно во секојдневиот и во таа трка со времето подзаборавено. Само да кажам, познато е, но се додека ги се повторуваат истите тие прекршоци, неодговорни однесувања, сообраќајни несреќи и сето тоа, значи дека не е доволно, мораме повторно да го повториме. Да. Ќе го повторуваме, веројатно ќе заедно апелираме како и денеска по нашиот повод за овој разговор, новите кампањи на РСВСП, на кое што го ставаме акцентот, безбедно на мотоцикл, безбедно на велосипед, на тротинет, почитување на сите учесници во сообраќајот без разлика со какво превозно средство сме и особено за младите, за матурантите, оние на кои што можеби сега треба малку повеќе да се стави фокусот, генерално треба воопшто, но кога ги имаме матурите, таа еуфорија и таа жилба за забава и малку лудување може да, за жал, предизвика нешто што не треба. Затоа важно е да се потенцира и тоа и да се испрати токму тој апел на матурска прослава без автомобил. Дејан, благодарам за гостувањето и за оваа можност што ете како и секогаш и денес имавме така прилика да ги повториме овие работи, да повлијаеме малку на тоа да и ги да се подсетиме за миг ако заборавиле. Така е. Ви благодарам за можноста нашите кампањи преку телевизија Телма да ги реализираме, бидејќи има ефект, бидејќи допираме до некои групи на граѓани или на поединци кои за миг заборавиле, па ќе се потсетат за ова што го зборуваме. Ако заборават повторно, ние повторно ги потсетиме. Така е. Се со цел да се намалат сообраќајните незгоди и за жал фаталните последици или не дај Боже жртвите. А кога зборуваме за прва помош, често пати прва помош се дава нели и во такви ситуации и треба да се учиме секој од нас посебно на тоа, во случај да треба да помогнеме. Па ние сме сите нели со полагањето на возачки испит, сите ние. Да. Мораме да положиме прва помош која е многу важна. Така е, да, но ние да заборавиме, туку едноставно да ја запамтиме како секогаш или за секогаш.